Општинската организација на Црвен крст Кочани во соработка со Одделението за внатрешни работи спроведе симулациска вежба за превенција од употреба на пиротехнички средства, што вообичаено најмногу се користат во периодот на новогодишните празници. На вежбата, што се реализираше на платото во трговскиот центар, учествуваа волонтери од Црвен крст, како и униформирани службеници од полициската станица во Кочани. Како што веќе можете да проследите, дел од вежбата е несовесно однесување на група младенци, луѓе кои, нели, употребуваат пиротехнички средства и настанува несреќа, тоест повреда, со ампутирани прсти и понатаму, нели, реагира полицијата и се укажува прва помош на повреденото лице. Со оваа кампања сакаме да ја подигнеме информираноста кај младите луѓе, значи не само младите лица, туку и родителите, затоа што сметаме дека информирањето е клучно за превенција, затоа што вакви несреќи може да се превенираат. Исто така би сакала да апелираме дека, нели, сепак убави празници доаѓаат во наредните денови, треба да се однесуваме безбедно, да ги почитуваме правилата пред се, затоа што здравјето и животот се нешто што е нај Симулациската вежба што ја организираше Црвен крст Кочани е дел од националната кампања за превенција од употреба на пиротехнички средства. Освен во нашиот, се реализира уште во шест градови во државата. Канал 8 телевизија на вашиот мобилен уред.